Почитувани граѓани, почитувани новинари. ВМРО-ДПМНЕ повеќе од три месеци ги блокира законските измени со кои на наставниците и стручните соработници им се обезбедува постојан раст на платите и подобар статус. Очигледно по налог на Христијан Мицковски, тројца пратеници на деструктивната ВМРО-ДПМНЕ ја кочат работата на надлежната собраниска комисија. Тоа се Благица Ласовска од Штип, Здравко Трајанов од Радовиш и Бети Стаменковска-Трајковска од Скопје. Поради ваквата деструктивност на ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски, наставниците и стручните соработници не можат да добијат повисоки плати. ВМРО-ДПМНЕ е против тоа наставниот кадар во основните и средните училишта да има правна и економска сигурност. На овој начин, ВМРО-ДПМНЕ е и против тоа 4700 наставници и стручни соработници во образованието да добијат трајно вработување. Ваквото газење по достоинството на наставниците и нивно непочитување е одлика на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа го правеше и во време на режимот. Но што им згрешиле наставниците и стручните соработници во образованието на ВМРО-ДПМНЕ? Тие не се виновни што Мицковски нема идеја, план, програма, што нема никаква понуда за граѓаните. Наставниот и стручниот кадар се клучната алка во воспитно-образовниот процес. Ги повикувам пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, наместо Мицковски, да ги одберат наставниците и стручните соработници, наместо блокадите, да ги одберат реформите во образованието. Реформите во образованието се во интерес на граѓаните, на наставниците, на образовниот процес, на учениците. Ви благодарам.